Минатата година фабриката на Фиат во Крагуевац работеше само педесетина дена, за кои произведе помалку од 20.000 возила од моделот 500L. Скоро сите, освен околу 1600 кои се пласирани на други пазари, се извезени во Италија. За наследникот на овој веќе застарен модел никој не сака да зборува, ниту пак за судбината на некогашната фабрика на Застава која ја моторизираше цела Југославија. Фиат сам по себе веќе не е надлежен, а неговиот сопственик Стелантис не сака да се изјасни. Нејзината судбина е сосема неизвесна, иако српската влада, која поседува 33% од неа, нема така лесно да се откаже. За жал, шансите да успее да се избори да ја одржи во живот не се големи. Никој досега нема ниту збор кажано кои се плановите и намерите на Стелантис. Познавачите на приликите пак не можат никако да ја сместат во иднината на корпорацијата, ниту структурно, ниту пак според моделите што можат таму да се произведуваат, за што сепак се потребни големи инвестиции. Во секој случај, извесна е само неизвесноста на околу 2000 работници на кои Стелантис веќе подолго време им нуди да го напуштат Крагуевац и да се преселат во Словачка, каде ги чека работно место во фабриката на Пежо.